Галичица стрмно се спушта до самите езерски води. И брегот е издупчен со многобројни пештери, кои тука се создале по природен пат од заплискувањето на карпите со езерските бранови. Тие представувале погодни места за монашки живеалишта и некогаш биле полни со луѓе. На многу места може да се забележат бледи остатоци од фрески по вдлабнатините на одронетите ѕидови од карпите, кои сведочат дека некогаш некој живеел тука. Некогашните монашки домови се препуштени на завод на времето и само мал број од нив се сочувани до денес, како што е црквата посветена на Свети Стефан. Природната пештера е во внатрешноста на храмот, кон кој е дограден надворешен дел и влез со трем. Следната пештерна црква кон која се упативме е Свети Атанас во Калишта. За изградбата на оваа црквичка била искористена една плитка природна пештера, на чија источна страна бил дограден олтарски дел, кој се состои од троделна апсида и е покриен со кров од камени плочи. Само на неколку стотини метри од неа, непосредно до хотелот Бисер во склопот на манастирскиот комплекс Калишта, десно од манастирската црква посветена на Света Богородица, има неколку стари монашки живеалишта сместени во пештери. Тие се распоредени едно над друго во карпите и служеле како осаменички ќелии на мал монашки скит. Ќелиите се исповрзани меѓу себе со дрвени скалила. Во скитскиот вид на монаштво, кој е на средината помеѓу осаменичкото и заедничкото живење, неколкумина монаси се самосовладувале одделно во своите обиталишта и го поминувале времето во пост, молитви и созерцание. Само во недела и на деновите на поголемите празници, монасите се собирале на заедничка молитва и богослужба во малата соборна црквичка, која е сместена во најгорната пештера. Овој необичен пештерен храм е посветен на рождеството на Пресвета Богородица, еден од поголемите празници во календарот на православната црква. Црквата била живописана во 16-тиот век од страна на неколку зографи, чија дарба и умешност осетно се разликуваат. Фреските се одлично сочувани и меѓу нив се наоѓаат некои особено ретки и интересни представи. Сепак, по својата единственост, од сите се издвојува сцената на која се представени големите словенски просветители Свети Кирил и Свети Климент. Учителот и ученикот се прикажани во литургиски одежди, како чинодействуваат свртени еден кон друг. Оваа фреска е дело на непознат охридски мајстор, додека повеќето други композиции биле насликани од двајца зографи кои оставиле запис за своите имиња – Јован и Ангела. Од бреговите на Охридското езеро се селиме во кањонот на реката Бабуна. Тука, високите карпи надвиснале над реката и со својата белина се огледуваат во бистрата вода. Карпите се издупчени со многобројни природни пештери.
наместа изгледаат како зинати влезови што водат во една таинствена внатрешност, испресечена со ходници. Не беше тешко да сватиме зошто оваа местност се вика Пешти. Голем број од овие природни сокровишта некогаш служеле како монашки келии. Избледените фрески по зидовите сведочат за молитвениот живот на нивните не толку давнешни жители. Цел на нашето патешествие по текот на Бабуна беше една пештера во народот позната како Маркова црква. Знаевме дека е тешко достапна, но имавме среќа да најдеме водич, Петар од Велес, кого случајно го сретнавме таму, а тој точно знаеше каде е црквата и како се стигнува до неа. Се испостави дека црквата е тешка за наоѓање, а опремата тешка за носење. Стигнавме до подножието на карпата во која се наоѓа Маркова црква. Кога го кренавме погледот, застанавме вчудовидени од необичната гледка. Влезот во пештерата наликуваше на човечки лик со отворена уста. Ни преостана уште само малку качување до целта. Влеговме низ устата. Не изненади големината и убавината на овој таинствен простор, каде одеднаш се најдовме. Се искачивме до очите на пештерата и оттаму со своји очи и ние го видовме она што таа со векови го гледа. Најпосле, во една од просториите на големата пештера, го најдовме она што го баравме. Од Маркова црква не беше останало ништо, освен еден полуразрушен зид на влезот и мали фрагменти од некогашниот живопис. Петар ни кажа дека до пред 30 години црквата постоела во целост, но некои диви копачи ги разрушиле зидовите, барајќи во нив скриено злато. Не ни остана ништо друго, освен да и се чудиме на човечката глупост и да се восхитуваме на природната убавина на утробата на пештерата. Сите обиди да пронајдеме уште некој знак од некогашните жители останаа безуспешни. Сепак, најголемото изненадување не чекаше на крајот. Талкајќи по ходниците на пештерата, наидовме на нејзините денешни жители. Илјадници лилјаци, обвесени со главите надолу, висеа од карпите на сводот над нашите глави. Вознемирени од нашата ненајавена посета, панично и со пискање се разлетаа насекаде околу нас.